Потпаролке Андова, каква е здравствената состојба на хоспитализираното бебенце кое што случајни минувачи го пронајдоа пред два дена? Седуммесечното доенче од машки пол, кое веќе четврти ден хоспитализирано на оддел за педијатрија и неонатологија, е надвор од животна опасност. Неговата здравствена состојба е подобрена, сѐ уште е под интензивна опсервација и медицински третман од страна на медицинскиот тим, кој будно го следи и се грижи за неговата храна и нега. Ова мало бебе ги освои срцата на персоналот за ова кратко време. А дали досега веќе стигнаа во болницата социјалните работници, дали имате информации што ќе се случува понатаму откако ќе заврши лекувањето на детското одделение во Велешка болница? Преку нашиот вработен социјален работник во ЈЗУ Општа болница Велес, известен е Центарот за социјална работа, од каде денес ги добивме и податоците за бебето, го имаме веќе неговиот идентитет. Бидејќи мајката не е присутна на оддел и не дава податоци за доенчето, имено доенчето нема ниту матичен број, ниту е заведено во матичната книга на родените. Доенчето ќе продолжи да се лекува на оддел, сѐ до негово стабилизирање на неговата здравствена состојба и до негово напредување во однос на неговата неухранетост. Медицинскиот персонал ќе се грижи за него како за свое сопствено дете. Впрочем, тоа и го прави овие четири дена. Тоа значи дека ќе остане на одделението подолг временски период, сѐ додека мајката не се изјасни околу идентитетот и сѐ додека не добиете насоки од Центарот за социјални работи од Велес? Така е. Така е, сѐ додека не добиеме насоки од Центарот за социјални работи, доенчето ќе остане под будното око на докторите и на целиот тим од оддел за педијатрија.